По однос на коментарот за однесувањето на пратеникот сега Никола Груевски до вчера председател на ВМРО ДПМН и премиер на државата, сметам дека нема потреба јас да го коментирам, затоа што се еден граѓанин кој има прилика тоа да го види или кој што ќе го види по медиумските репортажи, ќе си го каже своето. Од дета која си ја примил должност на председател на собрание, бев свесен со сите предизвици пред кои треба да се најдам, вршејќи ја оваа функција. Повеќе пати сум кажал и повторувам, председателот на собранието Тала Џафери нема да дозволи во својот мандат собранието да се претвори и да се врати сликата 24. декември 2012 година и нема да дозволи да се врати сликата од 27. април 2017 година. Ова е мојот однос кон сето тоа што денеска се случи во собранието. Прво и основно, основна надлежност на собранието е да води процедура законодавна онака како што е предвидено во Уставот и во Деловникот. Правото на секој граѓанин пред секоја институција е изречито право и неприкосновено право на протест. И по однос на тоа, јас немам никаква замерка по однос на граѓаните кои беа пред собранието. Но, однесувањето на делот пратениците не може да биде и не смее да биде сватено дека е тоа провокација на меѓуетничка однос, за меѓуетничките односи. Тоа е слика и прилика на оние кои што тако постапиле и веројатно најдени во теснец поради своја состојба и своја позиција која имаат, не можат се уште да разберат дека се опозиција. Господине Џафери, го прекршивте Деловникот со... Не волам еден по еден, не можам... Почитуван новинар, почитуван новинар, по однос на процедурите и за тврдењето, односно за оценување на уставноста на законите кои што се носат во собранието, единствена надлежност во оваа држава според Уставот е надлежност на Уставниот суд во соодветна процедура откако што ќе се донесе закон во собранието, тоест во законодавниот дом, да се донесе суд во соодветна постапка дали донесените закони имаат проблеми по однос на Уставот или не. Таа надлежност не му припаѓа на никој, а понајмалку му припаѓа на собранието од фактот што во законодавна постапка собранието е единствено надлежно тело во собранието за да цени усогласеност на проект закон, односно предлог закон со Уставот, е законодавно-правна комисија, која што во редовна постапка, врз основа на член 141 став 2 од Деловникот, го има разгледано законот предлог, уште кога бил во предлог закон во прво читање, и има утврдено со извештај до пленумот, односно до собранието, дека законот има потреба да се донесе и законот е усогласен со Уставот. Никоја друга институција не може да цени уставност на донесен закон во законодавна постапка во собранието, оти, како што кажав, тоа е изричита надлежност на Уставниот суд. Јас бев, ќе ви кажам, дозволете го колегата да постави прашање, па ќе се вратам. Амандмани можат да се поднесуваат само во врска со укажување на председателот на Република.
на Републиката. Значи 173 став 3 е тој член. ВМРО ДПМН е комплетно го испочитува ова. Зошто не ги ставите амандманите на гласа? Почитувани, сочекајте одговори. На кој член го имате тоа? Колку што знам, ми се заблагодари за лекцијата. Ако не сакаш да слушаш лекција, и дозволете, ти држи камера тука и дозволете да одговор, држи камера ти тука и тоа може да го правиш. А тој што постави прашање, ќе се одговори. Дозволете на колешката да ја одговорам на прашањето што постави. Прво и основно. Деловникот го спроведува председателот на собранието, член 60 од деловникот. Член 173, став 3, точно утврдува можност да се поднесат амандмани. Но, член 172 од деловникот упатува дека законот, откако нема да биде подпишан указот од председателот, се враќа во собранијска процедура во трето читање. Член 164, став 2 од деловникот, децидно зборува за фактот дека во трето читање амандмани може да се постават и да се достават само по делови кои што во второ читање биле изменети или дополнети со амандмани. Имајќи предвид дека законот во второ читање не претрпи никаква измена, и председателот на собранието се упушти да се спроведе член 164 став 2. Задржав ми река, може ли се извирува? Може ли? Ало. Може ли дечки? Прво и основно. Може ли ја никого не лажем овде и не е колегијално онај што поставува прашање и да тврди дека ја никого лажам. Од гласањето, пошто се направи неред околу инструментите со фрлањето вода од страна на пратеникот Никола Груевски, при првото гласање законот доби 64 гласа, што се доволни по однос на одредбите од член 75 од Уставот, кој што санкционира дека при повторното гласање за законот мора да има мнозинство гласови од вкупниот број пратеници, што значи од 120 пратеници законот доби 64 гласа. По гласање на припадниците на немнозинските заедници не можеше да се изврши електронско гласање од причина што, како кажав, пратеникот Никола Груевски фрли вода по системот електронски за гласање и не можеше да се активира системот. Гласањето се изврши рачно и од присутните пратеници од немнозинските заедници вкупно 24 нив гласа за законот и со тоа се исполните оба услова по бадинтер законот да се третира како донесен закон. По однос на превземање евентуални мои мерки, прашањето беше по однесувањето на пратеникот Никола Груевски, кажувам дека јас како председател на собранието немам потреба да превземам никакви активности кон пратениците, го сметам тоа како право на пратеникот да се однесува како што смета дека треба да се однесува, а мерките ќе ги превземаат граѓаните, впрочем како што и превземаа мерки кон него на локалните избори и претходно на парламентарните избори и во понатаму ќе кажат граѓаните, јас немам потреба да се изјаснам за тоа.